Итал Дизајн, кој од пред некое време има нов сопственик, се зафати со храбра мисија да ја ревитализира Honda NSX, која не се произведува од 2022. За таа цел направени се некои трансформации како дизајнерско наследство од првата генерација. Додаден е заден спојлер со мигавци скриени под него. Стоп светлата се во облик на пливачки прстен, а на покривот е поставен нов отвор за воздух. Амблемите на Хонда се со црвен финиш, предните светла со отстранливи поклопци, а тркалата црни. Со тоа, мускулатурата на автомобилот е истакната, истовремено се задржани чистотата на оригиналните линии. Итал Дизајн наводно веќе има добиено одобрување од Хонда да може во ваков стил да преработува постоечки примероци на NSX.